Нивзат Халил и по трет пат ја прогласува Илирида на площадот Скендербег во Скопје. 30 на негови подржувачи подпишаа декларација според која најдобро било Македонија да функционира како конфедерација на две заедници, слична на поранишната федерација меѓу Србија и Црна Гора. Дојде до конфликтот, војната во 2001 година, која војна беше од почеток до крај по едно туѓо сценарио. Тој конфликт не беше конфликт по волјата на никој овде, тој конфликт бил организиран од сили надвор од Македонија. Меѓународна мафија, вклучувајќи албанци, македонци, зашто не и Срби, и Французи, и други. Уставот е дециден. Суверенитетот на Република Македонија е неделив, неотудив и непренослив, а територијата е неделива и неотудива. Постојаната граница е неповредлива. Непочитувањето на уставниот поредок е кривично дело, а неколку членови од законикот предвидуваат казни затвор над 5 години, јавното обвинителство и соофицијален став. Јавното обвинителство за овој настан ќе постапува под допрен глас. Треба да анализира што се случило, кој говорел и што е кажано. Воедно, треба да се приберат сите потребни материјали со цел да се утврди дали има елементи на кривична одговорност и да се донесе одлука за евентуално натамошно кривично гонење. Канал 5 се обрати во Уставниот суд и разговараше со професори од Правниот факултет, кои упатуваат на почитување на Уставот и законите.